Струмичани почнаа со припрема на карневалските маски кои ќе продефилираат на Струмичкиот плоштад на 13 март. Во зависност од големината на групата, сценската изведба и захтевноста во изработка на самите костими, некои од групите започнаа со подготовките уште многу порано. Според првичните најави, годинава предвидено е да пристигнат околу 1000 карневалисти од Македонија и од странство. Со оваа информација, струмичките карневали, кои и така важат за настан од интернационален карактер, добиваат уште поширок размер. Значи, очекуваме околу 17 групи од странство, со вкупен број на учесници од околу 500 луѓе. А веќе во саботата, главната интернационалната карневалска вечер, најавив дека покрај тие групи од странство ќе учествуваат отприлика и толку наши групи од Струмица и неколку групи кои традиционално од другите градови од Македонија, од Кавадарци, Крива Паланка, Куманово очекуваме да бидат. Така да вкупниот број на групи ќе биде околу 40. Карневалот ќе започне на 13 март со предавање на клучот на карневалџиите, а еуфоријата ќе трае цела недела. На 15 март ќе се одржи традиционалниот маскен бал, каде се избираат принц и принцеза, кои заедно со кралската свита ќе ја предводат интернационалната карневалска поворка на главната вечер на 16 март. Датумот на одржување на Струмичкиот карневал секоја година е различен, бидејќи се поврзува со почетокот на Велигденскиот пост.